Канализациониот систем во штипската населба Железничка наскоро како проблем ќе биде решен. Со ова, овдешните над 100 семејства се соочуваат повеќе години, но во најскоро време работите таму ќе започнат. Во текот на наредната недела очекувам да се распише тендер за решавање на проблемот со канализација во населба Железничка. Овој тендер ќе биде за канализацијата во Горна Железничка. Станува збор за проект во вредност од 25 милиони денари. Средства кои што никој досега не се осмелил да направи еден ваков проект за населба Железничка. Жителите во едниот дел од населбата, односно Горна Железничка, живеат во крајно лоши и ризични комунални услови, бидејќи наместо канализацијата се септички јами. Па тешко, ние тука сме 34, 35 години без канализација. И тоа треба да се стави. Има по селата надле, има ги каде оддалечени па имат ставено, а ние тука сме близу до градот. Нема. Па кој како се снајде? Со јами, со козите, вештачки така. Во периодот на исклучително високи температури, тука миризбата е неподнослива, а децата практично се во изолација од страв од евентуални заразни заболувања. Плашиме се, ама нема што да правиме. Плашиме се и за нас не е убаво, ама за децата ич не е, за синове, за снаи, за внуци, за внуки. Има и јами што се пропуштиле, што пуштат на страна. Страна, ама кој ги пита? Никој не пита. Според Јорданов, ова лето треба да е последно со вакви проблеми на жителите. Потоа, во следна фаза е решавањето и на проблемот со канализацијата во Долна Железничка. Но, затоа што станува збор за финансиски средства кои што во даден момент општина Штип ги нема, мораме да направиме етапно решавање на проблемите. И за овој проблем ветувам дека во мојот мандат ќе биде решен и дека жителите на Долна Железничка ќе добијат канализација.